Добре ни дојдовте, почитувани гледачи, во денешната нова визита. Емисија по емисија, уште малку привршуваме кон крајот на оваа сезона на визита за повторно заеднички да се дружиме веќе од септември. И токму во овие последни две недели некако темите ги посветуваме на летото, летниот период од морите. Трудниците и летото, бременоста и летото, потоа ќе имаме за дечињата на летен одмор, препораки во поглед на тоа како најдобро да ги поминете овие периоди од овој период од годината и сето она што ќе биде добре дојдено како информација буквално за сите вас кои што сте наши редовни гледачи, без разлика на возраст или пак на полот, кои што секојдневно во рамките на она што ние го упатуваме како информација до вас, го прифаќате и верувам од делот тоа и применувате. Денеска зборуваме за бременоста во текот на летото, односно како полесно, поубаво, порелаксирано трудниците да го поминат летниот период, како полесно да се изборат со овие летни високи горештини кои се препораките од докторите гинеколози за најдобро да се помине сето ова. Денеска на оваа тема разговараме во визита со доктор Јордан Чуиванов, специјалист гинеколог акушер од клиничката болница Џибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден. Поздрав до гледачите на канал 5. Поздрав до вас. Секогаш е задоволство да се биде гостин во вашата емисија, затоа што секогаш е опуштено, релаксирано. Ви благодарам, така да драго ми, и тоа ми е и мене целта, за да можеме убав релаксиран разговор, преку тој разговор да ги упатиме информациите. Овој период и некако сами ни се наметнуваат овие теми кои што пред малку нели ги споменав. Денеска одвојуваме простор и време за трудниците и летото. Верувам дека ги има пред малите екрани во поголем број, ќе ги слушнат вашите совети, бидејќи некогаш многу значи како гинекологот ќе ви рече и ќе ве советува, оние кои што сакаат да го прифатат, тоа го прифаќаат и полесно и подобро го поминуваат сето тоа. Топло време, так, високи температури. Тешки се и за нас, за сите нас, дополнително потешкоти и создаваат кај трудниците. Така. Значи, јас ќе почнам вака. Бременоста во лето, водењето на бременоста, не може да се разликува од другите годишни времења. Зборувам за водењето на бременоста так, и оние контроли и прегледи кои што пациентите мора да ги направат. Јас ќе спомнам некои од поважните прегледи кои што пациентите не треба да ги заборават во текот на бременоста. Тоа е првиот преглед кога касни менструацијата и кога се прави првиот ултразвучен преглед со што се утврдува каде е лоцирана бременоста и кога се гледа дали се развива плодот и дали имаме срцева акција. Значи, после секое закаснување на бременоста, пациентката треба да се јави на менструацијата, пациентката треба да се јави кај својот гинеколог и да се провери дали случајно има бременост. Понатаму, битен преглед кој што не треба да се испушти, тоа е прегледот кој што се прави на крајот на првиот триместар, тоа е околу 12-13 недела, кога веќе плодот е, така да кажеме, комплетно формиран и кога се гледаат повеќе работи или недостатоци кај плодот, многу битен преглед, и кога се взимат микробиолошките брисеви. Доколку постои некоја инфекција во тој период, тогаш може да почне да се третира, бидејќи органогенезата е завршена во 13-та гестацијска недела и може веќе да се користат и поголем дел од антибиотиците во колку имаме причина да ги дадеме и при некоја инфекција. Потреба, така, да. Понатаму битен преглед е 20-та недела, значи до 22-та гестацијска недела, кога се прави комплетниот ултразвучен скрининг на плодот од глава до пети, што се вели, кога се проверува комплетно сите органи и системи на плодот и понатаму остануваат, значи, оние рутински прегледи до крајот на бременоста, во кои што обично се обавуваат еднаш месечно кај трудниците, се следи растот и развојот на плодот, се следи околу плодовата вода, се следи состојбата на постелката, циркулацијата. Тоа се тие прегледи. Значи, без разлика дали е лето или зима, прва пациентката не треба да заборави овие битни прегледи во кој период треба да ги направи. Така, и трудниците се веќе многу добро информирани, меѓутоа и секогаш завршува едниот преглед, па вие нели ги советувате ги на што советуваме, кога е следниот битен преглед и што треба, да се направи. Да. Меѓутоа, во лето постојат и одредени фактори кои што малку може би го комплицираат ја комплицира целата ситуација со бременоста. Тоа е, да кажеме, нели потоплото време. Понатаму, поради потоплото време имаме зголемено потење кај трудниците. Значи, може да се јави дехидратација. Исто така, поради зголеменото потење, подлога за почести инфекции,
а знаеме дека сите инфекции, нели, кои што може да се јават во бременоста, дали во раната или во покасната бременост, во рана бременост може да предизвикаат спонтани абортуси, додека во покасната бременост може да предизвикаат предвремени породувања. Така, опасноста за плодот, така велиме, нели, така, тие инфекции кои што да се јавуваат. Така да во текот на емисијава, нели, ќе дадеме повеќе препораки како да се однесуваат трудниците, како да дали да патуваат, колку да патуваат. Так, со што да патуваат, како да го испланираат патувањето, исхраната, облеката, сончањето, пливањето и многу работи кои што треба да ги споменеме. Ја споменавте дехидратацијата на телото, на трудниците. Опасно ли е доколку се случи нешто и не се забележи на време? Треба ли многу течности да внесуваат за на тој начин и да ги избегнат оние инфекции кои што ги споменат? Па со самите зголемени температури во текот на летото и доколку трудницата нели интензивност изложува на сонце, а знаеме препораките како за општата популација, така и за трудниците се. Па дури и се ослободуваат работните места, не попусто, нели? Во периодот од 11 до 17 часот попладне, трудниците воопшто не треба да се изложуваат на сонце. Ако веќе си отидени некаде на летување, значи во тој период треба да се останат во своите хотелски соби или во апартманот, бидејќи може да се јават, нели, и опекотини, може сончаница да се јави. Дехидрирање, што треба да внимаваат пациентките? Значи, во текот на летото, како остало ми од другите периоди, значи, во текот на годината, секогаш пациентките треба да внесуваат поголема количина на течности и електролити, доколку е потребно, бидејќи со потењето се губат исто така и електролитите. Со самото потење, кажавме, значи, развојот на бактериите се зголемува и на габичките, така да треба да се внимава и на тој елемент. Може да дојде, доколку не се внесува доволно течности, и до почести уринарни инфекции. Уринарните инфекции, бидејќи близината на регијата тука е со грличот на матката, се пренесуваат понатаму и во таа регија, така да може целата ситуација да се искомплицира. И внесот на течности треба да биде зголемен и исто така и на електролитите. Да, во текот на бременост. Некогаш од некое мало невнимание, не сакајќи, можеме да направиме нешто малку посериозно, зошто да се комплицира работата, кога со вакви едноставни препораки и совети, кои доколку се следат и се прифаќаат, се ќе помине во најдобар рид. Да, велиме, нели, бременост е една убава, нормална појава, трудницата не треба ништо поинаку да се однесува од останатите, меѓутоа да биде малку повнимателна и поумерена во сите активности кои што ги прави. Така, значи бременоста не е едноставна состојба. Значи, тука се работи за два животи, кои што, нели, си имаат своји специфики и на кои што треба се внимава. Прво, околу препораките за патување, јас би дал препораки дека сите патувања кај бремените жени треба да се сведат на минимум. Значи, доколку мора нешто да се направи, ворете да се отпатува негде. Меѓутоа, јас би дал препорака, значи, пациентките да бидат во својата земја прво, да гледат на тоа, значи да не одат премногу далеко, бидејќи можат да се јават компликации во секој период од бременоста, кои што прво ќе ги исплашат кога се во друга земја, тоа не е едноставно. И понатаму исто така може и финансиски многу, нели, да ги чини сето тоа. Значи, кога ќе се бира дестинацијата за патување, прво да биде близка, реков. Начинот на патување, така? Начинот на патување, значи, да се одбере и како да се испланира, како е најдобро? Како е најдобро? Мора да се патува? Значи, ако инсистират, рековме, и морат да одат. Рековме дека не е морално да се патува во текот на бременоста, меѓутоа, доколку се патува, значи, доколку се патува, да речеме, со кола, потребно е почести паузи да се прават, да се внимава на поштањето на климата. Да. Паузи, рековме, по пат повеќе, на секој сат и пол до 2 часа да се застанува. Убава рехидратација кај пациентката и полежерна положба? Положба. Да, да, да не се вака само на патувањето. Аха, во текот да не биде патувањето, да. Доколку се патува авионски, исто авионот носи свој ризици. Дозволено ли е? Дозволувате ли вие гинеколозите да патуваат со авион? Значи, вака се, авиокомпаниите дозволуваат до некаде 32 гестацијска недела патување. Јас ви реков, значи, секој пат кој што може да се одложи не е морален, значи не треба да се оди на пат. Меѓутоа, ако веќе оди пациентката, значи тоа си носи исто така свои ризици. Поради разликите во воздушниот притисок, може да настане, значи, некој проблем со околу прскање на околу плодовата вода, понатаму
прскање на постелката, така да и тоа си носи свои ризици. Тие се мали, меѓутоа може да се случат и пациентките треба да ги имаат во предвид. Така, може да се случат и кога најнормално си се одвива бременоста, нормално, доколку претходно не било ништо, бременост или со некакви други проблеми не би па да, ни тргнале некаде да одат, така? Кога ние зборуваме за патолошка бременост, тогаш воопшто немаме не доаѓа во предвид, не помисла дека треба патување. Некаде да се оди, да. Точно, точно. Друго околу дестинацијата која се бира, значи треба да се бира дестинација каде што во близина има лекар и по можност тоа да биде гинеколог. Или пациентката не може да отпатува некаде високо на планина, кај што многу тешко ќе се пружи помош доколку треба, или во некое место кај што нема гинеколошка служба. Треба да се внимава и на тоа. Така, да. Значи тоа се елементите при планирање на патувањето на што треба да се обрне внимание. Така. Затоа е секогаш и вечната дилема, дали на планина, дали на море, дали на езеро, дали да ги избегнеме високите горештини и температурите, па да одиме на малку почист воздух, меѓутоа и тука си има работи кои што непланирано и несакајки, нели? Да. Може да бидат опасни. Може да се десат. Убоди од инсекти, каснување од инсекти, тука кај трудницата потребно ли е нешто посебно дополнително доколку се случи такво нешто? Па видете се, доколку се случи такво нешто и немате во близина лекар, нели? Прво, ќе се испаничите. Значи, доколку се случи такво нешто, најдобро е да се стави мраз на местото на каснувањето и најбрзо што може, трудницата да се транспортира во првата амбуланта, каде што ќе добие терапија од типот на кортикостероиди и антихистаминици, нели, за да не западне во шок, бидејќи некој убоди од инсекти, сите луѓе различно реагираат. Кај некој може ништо да не се деси, кај некој може да се десат и шокови состојби. Така да, рековме, при планирањето, основно е во близина да може да се пружи медицинска помош, да има. Кога веќе многу се сака или мора да се оди некаде, така? Да. Не велиме трудницата да биде затворена дома во 4 зида, значи може и прошетки, едно и друго, да, но доколку веќе значи, се оди. По можност патувањето да се планира во собствената земја. Така, така. Отоците на нозете се многу честа појава во бременоста, посебно во овој летен период. Важно и битно ли е да се знае причината зашто тие отоци се јавуваат? Така. Значи, отоците, и заради што може да се јават? Отоците во текот на летото нормално дека се со поголем интензитет. Тоа е поради топлото време, вазодилатацијата која настанува на крвните садови и собирање на течности, значи во долните партии на телото. Отоците, покрај тоа, значи, тоа се хипостатски така наречени отоци, кои што со легнување, со подкривање на нозете, поминуваат после известно време. Меѓутоа, отоците може да бидат и патолошки отоци во текот на бременоста, бидејќи не имаме разни патолошки состојби во текот на бременоста. Може да бидат да се појават како резултат на зголемен крвен притисок или хипопротеинемија, односно намалени протеини кај трудниците и тие отоци, значи, не проаѓаат току така, не може со одмарање и со легнување да поминат, така да треба да се утврди таа состојба и соодветно да се третира и да се лекува. Доколку е зголемен притисок, да се дадат соодветни лекарства, доколку имаме хипопротеинемија, значи да се дадат протеини, албумини и да се смени режимот на исхрана кај трудницата. Така, доколку се појава, значи заради топлото време и тежината која што нели си ја има и самата трудница и од плодот што го носи, ама поминува тоа со мал одмор, да. Тогаш веќе тука. Значи покрај тоа треба да се внимава да се видат и другите ризики фактори, ако да се измери. Ако тие стојат од оците неколку дена, така треба да се чека неколку да дена или треба веднаш да се најде причината. Побара лекарска помош. Значи прво треба да се измери притисокот, да се види дали имаме некаков проблем. И исто така да се направи една лабораторија и потоа ќе знаеме, значи, од кој тип се отоците. Затоа, да не помислуваат само од топлото време ми е па ќе помина, така? Так, значи, така. Да не се потпираат значи, отоците, само на тоа. Исто така, при подолги патувања може да се јават, затоа рековме да се прават почести паузи во текот на патувањето со раздвижување на нозете, со мали вежби, така да на секој саат и пол до два, доколку се патува на подалечна дестинација, ќе треба да се прави раздвижување и мали вежби и потоа да се продолжи патувањето. Така, така. Тоа ќе биде и олеснување и релаксирање, нели, и за самата трудница, затоа нели тие се тие препораки кои што ќе ја овозможат поубаво и полесно да го помине така тој период и да се исчекува во исчекување на она најдоброто и најубавото доаѓањето на бебенцето на свет. Така, да ги слушнеме околу, се. Да. Околу исхраната сакам да кажам, бидејќи исхраната па ги слушнеме гледачите. Да, хипопротеинемија, значи вака се во текот на летето, значи исхраната треба да биде како и во текот на целата бременост, значи со многу овошје, зеленчук, значи протеинска исхрана се внесува. Она што е битно во текот на патувањата, значи може да се јават така наречени патнички проливи и тие да доведат до дехидрирање,
Значи, во одредени регии, секаде, нели, на земјата постои нормална микрофлора која што за домашното население е нормална. Меѓутоа, кога ќе дојдат туристи, таа микрофлора не ја поднесуваат и кај нив може да се јават проблеми од типот на тие поинтензивни проливи да дојде до дехидрирање. Значи, мора да се внимава каква вода се пие, течности, понатаму околу исхраната да биде, значи, со миено овошје, зеленчук и да биде исто така високопротеинска. Така. И како да. Препорака генерално во летниот период, полесна храна и за трудниците би била уште подобра, да. Така? Да, полесна храна, меѓутоа па да не биде само на јаглени хидрати, полесно, така, него така, да, сепак да, треба да. И протеински храна. Осепо нешто треба да се внесува, да. Така. Да не се конзумира и храна која од друга страна пак и запек би предизвикала, така? И тоа како така, состојба не е добра во текот на бременоста. Да, точно. Значи, и на тоа мора да се внимава и доколку треба да се даде соодветно. Соодветни лекарства за да се помогне да не настанат компликации. Да. Да ги слушнеме гледачите, нивните прашања, па продолжуваме со разговорот. Добар ден, повелете. Добар ден. Јас многу слабо ве слушам, речи си и воопшто, ама се надевам дека... Душа, не се работи за пребрани. Ајде уште еднаш само да се обидеме. Не ве слушам, се извинувам. Јас не успеваме ништо со доктор Јорданчо да ве слушнеме. Да се обидеме уште еднаш или пак да продолжиме со следното јавување, па да пробате да се обидете уште еднаш да се јавите за да го поставите прашањето. Добар ден за следниот гледач. Повторно не можеме и не успеваме да се слушнеме. Ало? Е, сега е веќе добро. Повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден. Се јавам гледачка од Трилев. Сакам да прашам докторот, трудница сум во 16-та недела и сакам да го прашам дека премногу грчев имам на рацете во спиење и така и преку ден. Така. Што би се напила нешто да ми даде совет што би направила за тие грчеви што ги сеќам? Така. Ако треба и дополнително може да прашате. Да, значи вака, околу грчевите се препорачува, значи во текот на бременоста да се зема магнезиум и витамин B6. Да, кој што делува на многу метаболички процеси во организмот. Значи пожелно е пациентката да проба два пати на ден со магнезиум и B6. Доколку грчевите не престануваат, значи потребно исто така да се испита и нивото на калциум, затоа што некогаш во текот на бременоста и недостатокот на калциум знае да даде грчеви, па така да се искомбинира магнезиум и калциум да се внесува. Секогаш кога се внесуваат магнезиумот и калциумот треба со расстојание од најмногу на најмалку 3-4 сати, бидејќи действото на еден со друг се поништува. Прво едното, па потоа да. После 4 часа па после 4 другото. Часа пример другата, да. Меѓутоа јас мислам дека да се проба со магнезиумот прво и со B6, ако и понатаму грчевите продолжат во рацете и во нозете, тоа е во околу циркулацијата исто треба да се испита. И да се види нивото на калциум, па ако треба да се препорача и тоа. Да. Меѓутоа е состојба која што би требало да помине, така нешто да, не е да. Загрижувачко, така значи, како појава, не само кажа што само... прави непријатност, веројатно, и страх некој. Пациентката не кажа само дали прима веќе магнезиум. А, така, да. Тоа не слушна. Инаку да знаевме, да ќе кажевме дека нивото на калциум ќе треба да го доколку не ги примала досега, да. Так. Витамин B6 и магнезиум. И магнезиум. Да. Да почне да прима, ако не, понатаму ќе се испита и нивото на калциум, па ќе се советува. Ќе се види што да се прави понатаму. Так. Добар ден за следното јавување и следниот гледач. Повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав до доктору. Поздрав. Едно прашање. Може ли? Да. Може, може, секако. А јас сум баба. Имам снучина две по 14 по некој месец, шеќер наполна. Едното чупе доби на 12 години менструација. Тоа ќе послабо. Другово е пополничко, уште нема добиено. Дали има некој проблем? Така. Добро. Значи вака, во принцип кај посебно не ве слушам. Во принцип кај сите девојчиња или индивидуален е периодот так. Кога ќе треба да добијат менструација. Значи, доколку не се добија менструација до 16 години, тогаш веќе треба да почне да се прават некои испитувања и да се види во што е проблемот. Значи, проблемот може би има повеќе причини.
Значи, може би е во недоволно добриот развој на гениталните органи или пак проблемот да е од централно горе, од хипофизата. Меѓутоа, не треба да се паничат, бидејќи ако девојчето е мало, не мора двете девојчиња да добијат на 12 години. Треба се почека до 15-16 години и доколку не почнат да се појавуваат оние секундарни полови карактеристики со растење на градите, со влакнетоста, тогаш ќе треба да се направат повеќе испитувања со кои што ќе се утврди каде е причината. Да, бидејќи се уште треба да се почека сега во овој период бидеќи... и овие години испитувања или проверки. Не, доколку е девојчето мало, не би требало да се прават, да. Тоа е тоа. Периодот до 16-та, ама знаете, секогаш ние споредуваме и со нашите дечиња, нели моето дете расте вака, другото дете така, па си правиме некоја споредба да, и велиме ако ние, нели, сме различни. Сме различни. Така, да, да. Не може да има унифицирани правила. Така. Како треба да се одвива тој процес. Така. Може би и заради и фактот дека во последно време се помали девојчињата го добиваат менструалниот циклус, па некогаш некои се загрижени, така? Па така, да. За разлика иако од порано. Иако и не е толку добро, толку многу рано, така да се. Да, не е добро, меѓутоа е факт дека тоа е поради се случува. Да. Модерниот начин на живење, користењето на пластики, хормони во исхраната и така натаму, значи се порано настапува пубертетот кај децата. Меѓутоа, кажавме, има некоја граница од 15-16 години до која што не треба да се загрижуваат и доколку и тогаш не се добие менструацијата, после тоа ќе се направат одредени изследувања и ќе се види каде е проблемот. Так, и на многу од проблемите може и да се делува, значи. Так. И потоа се да биде нормално. Добар ден и за следниот гледач, повелете да ве слушнеме и вас. Едно прашање за докторот. Може, слободно, повелете. На телефон е трудница, која што сега моментално сум во 21-та недела. Да. Сакам да го прашам докторот. Имам нисок крвен притисок и исто така многу често се соочувам со главоболки. Па исто така имам план за патување на одмор. Да, што би ми препорачал докторот за превенција? Имате висок или низок крвен притисок? Низок, низок крвен. А, низок. Низок. Да, 90-60, 70-40. Така. Па бидејќи имате низок крвен притисок, значи морате да внесувате повеќе течности. Главоболките се јавуваат од вашиот низок крвен притисок. Да. Поголем внес на течности, значи електролити, со... Мислам дека тоа е доволно. Значи... Поголем внес на течности, а околу патувањето ви кажав, значи кажав предходно во емисијата, значи патувањето за трудниците е пожелно да биде најблиско што може, да не одите многу далеко. Така, да. Без разлика, да. Без разлика во кој период од бременоста, така? Да, почетокот да. Повторно си е почеток првото три месечи, кога многу да се рисици, внимава, секој така? Тромесечие, да. Велиме средината, па крајот уште повеќе да внимаваме. Така. Видете, може би во помала бременост ризиците се помали. Нели, и ако нешто се деси, загубата не е толку голема како да речеме во 7 или 8 месец ако се деси нешто. Да. Така да, меѓутоа сепак рековме дека сето тоа треба да биде скратено максимално. Така. Што поблиску тука некаде во Македонија и што поумерено сето тоа со препораките и за сончење и за пливање кои што малку подоцна ги исполнеме. Е, околу пливањето, значи, така, да. Само да вклучиме уште еден гледач, повелете да ве слушнеме и вас. Ало, добар ден. Поздрав до вас и до гостинот. Ви благодарим. До докторот. Сакам да ми даде докторот една совест. Ја го имав на 2 јуни, месечното, многу крварев, сега на 29-ти пак исто крварев. И сакам да кажам, имав некое пореметување, два месеца ми каснеше, ама многу крварам. Сега докторот да ми даде совет. Што ќе ми даде совет со тоа многу што крварам? Затоа се јавив. Вака сега, предходно менструациите ви биле редовни, така? Да, редовно ми каснеше два месеца. Так. Тоа беше зимото, па ми дојде на 2 јуни, па крварев, ми даде докторката некои капки, па ми запре сега на 29-ти, па ми дојде јуни, ни па нагло крварев, па ми да ми со прекрварењето и инекција ми пуштаат. Па за тоа многу болки имам. Значи, вака, возраста, дали е... Да, колку години сте, да, може. Јас сум 38 години. Колку? 58? 38. 38, добро. Да. Да, значи вака видете се. Прво, од вие сте имале на 2 јуни, па сте добиле на 29. Значи, тоа е, така да кажам, нормално. Затоа што нормалниот менструален циклус, ние го рачунаме,
од 21 до 45 дена. Нели, не значи дека вие мора да добивате на 30 дена, тоа. Да. Во зависност од датумите може да се погоди. Вика дека можело матичен доктор ми вика дека можело и да ме остава место рацијата, па затоа се јави за совет. А видете вака, се вие се уште добивате редовно, значи сте имале на 2 јуни, па сега на 29, така да јас не мислам дека може да ве остави менструацијата. Меѓутоа, што треба да направите? Треба да направите, значи, гинеколошки преглед, да се види да не случајно има некоја фоликулинска циста која што носи до вакви поремитени крварења, малце пообилни, евентуално полип, да направите еден пап тест, и ако евентуално се сомнева докторот дека може би сте околу перименопауза, може и еден хормонален статус да се направи. Меѓутоа, во текот на годината, ако еднаш или два пати се поремети циклусот, не е ништо страшно, треба да се почека да се види наредниот каков ќе биде. Да, и добро, докторе, многу фала. Така, ви благодариме и ние вам. А може ли од тежинова да е нешто пореметување во? Од која тежина? По одмората, јас сум вкрупно, нагло сега добив тежина и вкрупно, и сакам да кажам, пријав за тромбозата. Така, видете вака, значи, секогаш кај пациентките кои што се погојазни, нивото на естрогените е поголемо и со тоа се дразни повеќе ендометриумот и може да се јави поголемо и пообилно крварење. Така да, веројатно, и тоа е можно. Меѓутоа, сепак, овие испитувања што јас ви ги кажав, треба да ви ги направи матичниот гинеколог за да се исклучат тие, па да се бара друга прича. Така, да. Во продолжение гледаме реклами, почитувани гледачи, останете со нас. По рекламите доделуваме подарок и го продолжуваме разговорот со советите за трудниците во лето. Добро, знаете дека секогаш по блокот реклами доделуваме подарок за вас. Секој ден во рамките на визита различни подароци. Денеска е редот на никотин стоп филтрите. Пушењето е штетно за здравието. Ги слушаме постојано препораките од лекарите, од докторите дека треба човек да се откаже од цигарите или воопшто никогаш и да не запали цигара, бидејќи му штети на здравието комплетно во секој поглед и во секој сегмент. Токму никотин стоп филтрите ќе ви помогнат полесно да се откажете од цигарите, прво да го намалите бројот на испушени цигари со континуираното користење на овие филтри, а потоа и комплетно и целосно да се откажете, да направите нешто добро за вашето здравје и да го продолжите животот како непушач и без цигари. Добар ден, кој ни се јавува, повелете да слушнеме кому го доделуваме овој подарок. Добар ден. Добар ден. Водителката и до доктор. Јас сум на Многу слабо ве слушам, веројатно слушнав дека не поздравивте, така? Да, јас сум на 62 години. Така. Мензис имав до 55 години. Немам никакви проблеми. На гинеколог немам одамна отидено. И тоа, поздрав до докторот. А подарок може за вас? Моја грешка е што не сум отишла до сега. Ама немам никаква мака. Так, ама и без разлики, дали имате или немате, треба да се направи преглед. Ке го слушнете советот до доктор Јорданчо, само да ни кажете како се викате, името и презимето. Лизевија Боречија. Ама да го слушнеме и ние треба. Ленка Илиевска. Е, така, госпоѓа Ленка, никотин стоп филтрите ги добивате денеска како подарок. Може би ќе имате некому и да ги подарите. Да направите нешто добро за некој друг, така кој што мака мачи, може би не може да се откаже од цигарите, па со користењето на овие филтри ќе го намали бројот на цигари, а потоа и комплетно и целосно ќе се откаже. Ви благодарам за јавувањето. Останете и понатаму наш редовен гледач. Ние си ја продолжуваме визитата и разговорот да одговориме на прашањето на гледачката, односно совет и препорака од ваша страна, токму за незината возраст. Така. Значи, јас би советувал на пациентката и покрај тоа што престанала со менструациите, барем еднаш годишно или на 2 години да прави гинеколошки преглед со пап тест и со ултразвук. Така. Бидејќи многу од карциномите и од страшните опасни болести знаат да се јават и во постменопаузата. Значи, тука спаѓаат посебно овариалните карциноми, а исто така, значи, не е мал процентот и на карциномот на грлото на матката и ендометриалните карциноми. Так. Така. Дали ни е таков менталитетот, размислувањето, па со престанокот на менструалниот циклус, жената некако вели дека не е потребен гинеколог, не помислува на гинеколог веќе? Не, секогаш е потребен, меѓутоа мислам дека малку ни недостасува едукација повеќе. За повозрастните жени. За повозрастните, така, младите веќе се знаат, комплетно се информирани што и кога треба да прават. Така. И
почесто, значи може да се прават и такви проекти од страна на Министерството за здравство, значи луѓето да се информираат, да се советуваат дека нели треба да се јавуваат на редовни гинеколошки прегледи, без разлика на тоа што веќе престанале со менструации и што завршиле со репродукција. Така, тоа не значи дека не може ништо да се јави. Да. Бидејќи тие карциноми се се позачестени, така и возрастната популација. Да, мора да се внимава, значи до крајот на животот. Да бидеме така, внимателни, да се грижиме до крајот за нашето здраве. Така. Доктор Јорданчо, облеката... И околу пушењето, нели? Ајде да спомнеме трудниците и цигарите. Да. Така. Значи, вака, совет. Пушењето е лоша навика во секој случај. Значи, доколку може да се отстрани во текот на бременоста, би било идеално. Така. Нели, намалува оксигенацијата, може да доведе до побавен раст на плодот. Циркулацијата е забавува. Меѓутоа, за пациентките кои што не може да се откажат од цигарите, значи мора да ги намалат во текот на бременоста, да ги сведат на минимум до некаде 5 цигари на ден. И со тоа намалување веројатно и ќе се откажат, ќе дојде момент кога и воопшто. Па добро, така, дали ќе се откажат понатаму не знаеме, меѓутоа нели да нема лошо влијание врз растот на плодот. Барем во периодот на бременоста, така, и периодот на доењето. И периодот така, на доењето, да се намали бројот на цигарите и исто така да имаат зголемен внес на C-витамин. Оние кои што веќе мора да пушат. Така, така, да, да. Ни остануваат препораките во поглед на пливањето, сончањето, исхраната ја споменавме, дестинациите како да ги одбереме и како да ги спланираме патувањето и сите оние препораки кои што вие и на трудниците кои што ги водите, ги поставуваат како прашања до вас токму во овој период, еве да ни ги кажете. Така. Значи околу облеката ќе почнеме. Значи трудниците во лето треба да бидат покомотно облечени, бидејќи високи се температурите, не сме да дојде до прегревање на телото. А облеката која што се бира треба да биде од природни материјали, како што се памукот, ленот, свилата, и да не биде покриено нели целото тело, за да може да биде оној природен процес на евапорација, на испарување запазен. Полесна облека, значи, и помалку изложување на сонце. Значи, изложувањето на сонцето, кажавме дека е најризично, степенот на УВ зрачење е најголем од 11 до 17 часот попладне. Во тој период никакво изложување на сонце. Во предпладнето и после ручек, значи после 17 часот, кога се излагаат на сонце, треба да користат значи некој од факторите за сончење со заштитен УВ фактор. Значи, да биде повисок тој фактор секако, значи да биде на 20-ка. И тогаш исто не смеат да бидат значи долго време изложени на сонце, пошто пак може да дојде до прегревање, бидејќи температурите знаат понекогаш да бидат многу високи. Така, без разлика дали се во своето место на живење или некаде веќе на одмор, на поблиска дестинација или на плажа, не треба да се заборават така со изложувањето на сонцето. Да, користење на заштитни креми. Околу пливањето. Значи, пливањето, доколку не е со напор, него е она баш спортски рекреативно, може да кажеме дека може да го практикуваат бремените жени, меѓутоа престојот во вода исто така да не биде предолг. Значи влегувањето во водата, доколку се премногу загрејани, водата е поладна, значи да биде постепено, бидејќи исто така може да се јават и контракции, грчеви при нагло влегување во ладна вода. Секогаш после капењето, значи препорачлива вода сепак е морската вода и покрај тоа што нели ние кажуваме дека пожелно е во Македонија доста на трудниците на летување, затоа што нели секој ризик во странска земја е поголем, ние немаме море, меѓутоа најубава вода е секако морската, бидејќи поради соленоста е најмала можноста за пренесување на било какви бактерии или гавички. Додека затворените сладки води, како што е езерото или базените, се со поголема можност за развој на одредени инфекции и секако и водата е поладна. Така. Базените би требало да се избегнуваат, барем во оној период. Да, базените максимално така да се избегнуваат, бидејќи покрај тоа што се хлорираат, сепак има одредени бактерии кои што хлорот не ги уништува и кои што може да направат компликации. Значи, не само со развој на инфекции, значи уринарни или генитални, меѓутоа, значи може и кожни инфекции исто така да направи. Со кој што трудницата може да има проблем. Да. Умерено се да биде од ова што го споменавме.
Да. Да. Не го забрануваме, така? Не се забрануваат работите што комплетно да прави, забранува, како да прави трудницата, во зависност од тоа каква е бременоста. Некогаш едноставно, нели? Мора да се... Да, секој времено се различува. Некогаш се допушта нешто, меѓутоа препораката е секогаш се да си биде умерено за да биде пријатно, релаксирано и убаво, она па што и го посакува секоја трудница, зошто да се јават компликации. Да, околу капењето, значи уште да споменеме дека после излегувањето од вода, значи пожелно е да се пресоблече костимот, значи да не бидат со влажен костим на себе, него да бидат во сув костим и околу користењето на лежалките. Значи, секогаш кога се користат оние лежалки кои што се на плажата, кои што ги користат поголем број на луѓе, нели да се носи свој пешкир кој што ќе се стави врз лежалките, бидејќи исто така тоа е подлога за преносни инфекции. Инфекции и бактерии, да. Треба на многу работи да се внимава. Да, ако некој веќе одлучил некаде да оди, јас верувам дека трудницата, па и сопругот, нели, како нејзина поддршка, така ќе ги имаат во предвид сите овие работи. Да, ако некакви... нешто заборави трудницата, мора да потсети сопругот. Да, мора да биде и тој едуциран. Па и тој да ги обезбеди идеалните услови за убаво, нели, да се помине одморот, нели, мала шега во сето ова. Можни компликации, не мора примери од секој дневие кои што може би вие сте ги имале или пак сте ги слушнале од некои други, не за да ги заплашиме трудниците, но кога ќе слушнат какви се ситуации може да се случат, може би и тоа ќе ги наведе малку да размислат повеќе, дали ќе ги издржат тие 9 месеци некаде во близина, или пак ќе се охрабрат, пак ќе речат јас ќе ризикувам, пак ќе одам на подалеку да си поминам еден убав одмор, бидејќи нели велат потоа бебенцето ќе дојде на свет, па повторно нема да можеме да одиме, па повторно ќе бидеме ограничени. Значи, примери ние имаме многу. Јас кажав, компликации може да се јават од најраната бременост до најкасна бременост. А во најраната бременост може да се јават крварења, инфекции, да дојде до спонтан абортус. Во покасната бременост до предвремено породување и до раѓање на незрел плод. Значи, јас имам примери многу и сега не знам дали да ги кажеме, бидејќи со тоа стварно можеме да ги заплашиме пациентите. Кои што се случиле барем една или две. Да. Еве, ќе спомнам еден пример со една трудница, значи, која што некаде околу 7-8 месец на бременоста, малце на подалеко патување, значи, во Левкада, во Грција, замина, тоа беше минатото лето, каде што трудницата заборавила дека, или пак не знаела дека не смее да се сунча на сонце цело време. Значи, први имаше изгоретини, после тоа, од тие лежалки веројатно се разви инфекција и дојде до предвремено породување кое што мораше да се направи во Грција, бидејќи немаше време жената да се пренесе да дојде во Македонија. Затоа реков, значи, секогаш при изборот на местото на летување да внимаваат трудните пациентки да има најмалку гинеколошка амбуланта или пак и гинеколошка служба со болница. Затоа што е многу битно, бидејќи пациентката од местото кај што летувала, бидејќи нема болница во местото, во Левкада, значи е пренесена со хеликоптер во најблискиот центар каде што има интензивна нега и веднаш се породила. Бебето 900 грама беше и пациентката, значи, мораше со бебето да остане таму 3 месеци. Во друга земја. Да, во друга земја. Тоа финансиски многу ги кошташе, значи овие аспекти мора да се ги имаат во предвид сите пациенти кога планираат било што. Значи 3 месеци. Зошто беспотребно да се изложуваат на ризик, така? Да, на ризика, кога можат... башко и на непредвидени трошоци. Така, да. И никогаш не се знае како сето тоа ќе заврши. Ќе заврши, така? Точно. Да. Ќе испровоцирате и предвремено породување заради некои мали задоволства кои што сакате да си ги направите, така? Да. Да. А, мислам дека сепак, нели, ако се скокне еден одмор, не е ништо посебно. Така, така. За се се има време, овој убав период од бременоста да си го поминат релаксирано, пријатно и убаво. Да, и без компликации. И без компликации. Верувам дека секогаш трудниците, нели, секое прашање кое што сакаат да го постават, го добиваат како одговор од својот гинеколог и совети кои што се најдобри за нив. Ги советувам трудниците пред било какво планирање за било какво патување да го посетат својот гинеколог. Значи, гинекологот, бидејќи си ја води трудницата, ги знае сите ризици по неизе, се индивидуално од пациентка до пациентка и тој да биде тој што ќе каже дали пациентката може да патува или не. Така, така. Ги слушаат препораките и советите трудниците? Еве, барем конкретно трудниците, моите, кои што вие ги водите? Моите да. Да, јас сум малце по-конзервативен и не допуштам такви чести патувања.
додека има и полиберални гинеколози, меѓутоа после имаме ситуации нели како тие што ги споменав. Кога некои непредвидени ситуации нели може так. Некои компликации, кога веќе ќе се вратат, па нели да има нешто што треба дополнително и со терапија да се така. Решава и да, да се третира. Да, меѓутоа сепак пред било какво патување, обавезно посета на матичниот гинеколог кој што ја води трудницата. Така. Ви благодарам што ни бевте денеска на визита. Ви благодарам и на вас.